Знаеш како ме боли глава? А вие ме терате вестници да читам. Ајде, само наслови. Евтов и Златев со новинарско истражување за проституцијата. Поднаслов интроспективен поглед кон ноќните феномени. Феномени едни. Ох, булеварот Борис Трајковски ќе стане булевар. Булеварот Борис Трајковски ќе стане булевар. Пак, булеварот Борис Трајковски ќе стане булевар. Не сум добра. Дечко, еден чај од мајчина душица. Леле, денов, еј! Да дигнам или не? А? Ќе дигнам. Ќе дигнам, пошто инако може да почне ме проганја и да ми поставува незгодни прашања. Ало? Ало, Саше? Дај бе, па имаш лук јадено. Кажи. Роден ден? Каков роден ден, бе? На Телма. А како мене ме поврзуваш со Телма? Е, како не? Ја нема ни покана да добијам, а не и луѓе да носам. Шо ти е? Шо мислиш, бе, дека там ни гага пијачки нема да има? Ке речат секој своја да си носи. Слушай, а знаеш шо мислам, дека нема ни никој да им се појави, така што и да влезеш, нема да имаш кого да реметиш. Жими свети, кажем. Слушай, сакав да ти ја гледам емисијата пред некоја вечер, ама нешто не ми успеа. Зашо? Ти исекле интернет? Дебре, Саше, од сегдете и секоја. А шо да правам ја? Кажи ми ја шо да направам. Ти едноставно, Саше, не испунуеш критериуми и тоа е тоа. Али ќе дојдат и подобри времења и све ќе биде. Ајде. Ајде, поздрав дома. Ја идам сега, си имам емисија за водење по сите стандарди. Мојата е на нивоу. Ајде, чао. Чао. Тешка работа, али некој мора. Како ме боли ракава, као Саше политико да сум го звекнала. Ау. Ау. Оди ме. Добре дојдовте. Јас сум Билјана Беличанец, а ова е Кисела вода. Јас сум Ирена Ристич, ова се Контравести. Во вечерашните контравести ке гледате се за сензационалниот бесплатен автобуски превоз, за анкетната комисија, за третите деца, а специјална гостинка во вечерашното издание е неповторливата Железна Венера Гордана Јанкуловска. Останете со нас. Овој период од годината, драги мои, мене, исто како и вас се надевам, ме подсеќа на веќе традиционалното полнокно сечење паркови, на празници, новогодишна атмосфера и секако на Дедо Мраз. Не, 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 тој нашиот Дедо Мраз. Е така, насмеаниот чичко кој ги исполнува желбите на сите добри гласачи. Пардон, професионална деформација на сите добри деца. Значи, секој кој ќе е добар, ќе добие подарок во новата година. Сите редовни студенти од државните универзитети ќе можат да користат бесплатен јавен градски превоз секој ден во неделата на сите линии. То... Зошто мене ова ми звучи познато од некаде? Почитувани, сакаме на овој начин да информираме јавноста дека Советничката група на Сојузот за еднината поднесе иницијатива
за воведување на бесплатен превоз на студентите во градот Скопје, која денес се наоѓа на дневниот ред на седницата на Советот на градот Скопје. Ова значи дека опозицијата веќе го предложила тоа. А што ВМРО сметаат дека е добро, веќе го изгласале. СДСМ во континуитет бара бесплатен превоз на студентите секој ден. Владачкото мнозинство предводено од ВМРО-ДПМН и градоначалникот Коце Трајановски го одбија овој предлог на СДСМ под изговор дека одлуката не била во надлежност на градот Скопје, туку на Министерството за образование. Пред две години ВМРО сметале дека студентите нема потреба да добијат бесплатен превоз, а годинава сметаат дека треба. Што ли се случило од тогаш до сега, толку за да им го смени мислењето? Ова е видео од лани, ова време, декември месец, кога мала група од над 15.000 студенти маршираа по улиците, незадоволни од реформите во образованието. Па дали нашиот дедомраз Никола Груевски се сожели тие да не одат пешки во толкава група и им обезбеди бесплатен градски превоз, или може би причината е нешто сосема друго? Денес имавме успешни преговори, кои завршија со договор за избори. Аха. Е, ова веќе ми изгледа на пологична причина. Значи, имавте успешен договор и договоривте избори, па затоа сега решивте дека студентите заслужуваат да се возат бесплатно. Нема врска. Браво за Никола. Вистински потек во вистински момент. Така изгледа вистински дедомраз. Тој не решава за подарокот. Тој само ги исполнува желбите. Студенти, значи дечки, ако и овој потег на премиерот не ве натера да прекинете да зборувате против оваа влада, мислам што уште сакате. Па дечки, стварно претерувате бре, па стварно преку леп погача. Никола, ние сме студенти, а не овци. Сосема случајно пред избори доаѓа реформата за бесплатен студентски јавен превоз. Порачуште синоќа студентскиот пленум преку својата Facebook страница. Таа реакција на пленумот брзо одекна меѓу студентите на социјалните мрежи кои го коментира ветувањето на премиерот Груевски за бесплатен превоз за сите редовни студенти од државните универзитети. Океј. Океј. Пензионерите се средени. Така? Средени се вработените со милиони работни места и покачени плати. Студентите се возат бесплатно. Кој остана непочестен од дедомраз? Ке дознаете веднаш по джинглот. Сите средношколци ке им се овозможи бесплатен превоз на жичарницата на водно и со железничкиот сообраќај во Република Македонија, како и бесплатни билети за театрите, музеите и кината во државата. Опа! И средношколците ќе се возат бесплатно на жичарата во среда. Чекај, што значи тоа? Среда автоматски станува неработен ден? Или ќе се комбинира со денот на дрвото? Секоја среда сите средношколци на водно ќе ја засадат својата иднина. Значи, секоја среда ќе биде дрвена среда. Дрвена среда! Дрвена среда! Помина третина емисија, а ние уште не сме скршиле ниту едно од строгите правила за професионално известување. Што не значи дека автоматски ќе ги освоиме симпатиите на одредени структури. Но бидејќи ни е потребен баланс, ако сакаме да бидеме објавени, барем дел од емисијата, не мора цела, пред да продолжиме со било што, чувствувам должност да одвојам време и да го прашам таткото на нацијата. Како е, чале? Шо има ново? Председателе, дали ќе откјутите и оваа емисија? Да? Добро. Го почитувам вашиот цврст став, вашата одлучност и непопустливост. А премиерот? Како е денес премиерот? Што има тој да каже? Такво бегање од соочување со народот,
не се запамтило во политичката историја не на Македонија, јас би рекол многу пошироко на Европа, да бегаш од соочување со народот и да сакаш народот да те постави за премиер, па има ли тоа во некоја држава, почитувани пријатели? Нема, нема, неке се род... Убаво им кажа Никола, убаво премиере, браво! Не се сите како вас спремни во секој момент да се соочат со народот. Таков е премиерот. Нашиот премиер Никола Груевски и во четири сабајле да го разбудат и да му кажат дека пред зграда има народ што сака да се соочи со него, веднаш излегува на тераса. Како? Аха. Во ред, извинете. Заборави. Почитувани гледачи од режија, ми мафтаа за да ме подсетат дека премиерот работи 24/7 и никогаш не спие, така што едноставно е невозможно да го разбудат во 4 сабајле. Ама друго сакав да ви кажам. Значи, премиерот многу сака да се соочува со народот и не би пропуштил ниту една таква прилика. Собранието денеска со 81 глас за, 2 против и 1 воздржан ја изгласа одлуката за формирање на анкетна комисија за прислушуваните разговори. А од наредната недела ќе почне со слушувањето сведоци и експерти. Седниците на комисијата ќе се пренесуваат на Собраницкиот канал, освен кога ќе се расправа за класифицирани информации или кога сведокот ќе го побара тоа поради своја лична заштита. Анкетна за прислушувањето каде ќе може да се повикуваат сведоци кои ќе се пренесуваат на Собраницки. Тоа е веќе вистинска можност за соочување со народот. Какви класифицирани информации, какви државни тајни, која бре лична заштита? На премиерот не му треба ништо од тоа, нема тој што да крие. Што да крие човекот? Уште само да има таа среќа некој да го повика како сведок и да може директно да се соочи со народот. Прв. Слушнавте? Прв. Премиерот Груевски е секогаш прв. Видовте како наеднаш му се исполни желбата за соочување со народот? Значи, режија, ве молам да видиме како изгледало соочувањето на Груевски со народот. Пуштајте Собраницки. За време на нивните излагања, таа седница, во интерес на доверливоста на податоците, ќе побараме да биде затворена за јавност. Како затворена? Па не може да е затворена кога премиерот ред... Ама премиерот побара. Па не... Разбирам, не ли сакаше? Па не ли соочување со народ? Стварно не е фер. Мен ова не ми е јасно. Јас ќе морам да го побарам нашиот експерт Рони да ни објасни што се случило. Почитувани гледачи, со нас во студиото е Росто Никовски, Рони. Благодарам, Ивана. Росто, дали ме слушаш? Рони. Да, Ивона, да. Те слушам, Ивона, те слушам. И плюс не слушаат. Све се слуша, све. Све се прислушкува тука. Странски служби роварат низ Македонија со комбиња, со антени, со бомби, со кашикари, со Јупитер, со Марс, со Април, Чекај! Да, Ивона, малку, да. Така. Јас те прашувам за анкетната комисија. Според извештајот на Прибе, нас не прислушкувала никаква тајна служба, никакви странски служби, немало ни жолти комбиња, туку незаконското прислушкување го извршувале нашите од УБК. Нашите од УБК. Значи, сакам да те прашам, дали премиерот Груевски дојде во собранието да сведочи и зошто сведочењето е затворено за јавноста? Зошто не сака нашиот сакан премиер да се соочи со собствениот народ? Ивона, слушај, не е затворено. Кој вика дека е затворено? Може би снемало струја во салата во тој момент, така? Како е затворена? Не, Рони, не, бе молам. Не, затворена е. И затоа јас тебе како експерт те прашувам, која е причината за да избега од соочување со народот? И дали? И што би можело да има он да скрие од собствениот народ? Тоа те прашувам. Не, бе, не, Ивона, не да скрие, никако да скрие. Само, знаеш, не сака јавно да го каже тоа. Ивона, нашиот премиер
е многу скромен човек и не сака да се фали самиот. Знаеш, незгодно му е. Еве, зашто е да се фали? Мислам, шо би имал за фалење? Како шо би имал? Дали уопште има нешто за фалење? Нашиот пример? Да. Има многу. Многу има. Има плацеви на водно преку офшор фирми од Белизе? Има. А? Има. Има Мерцедес од 600.000 евра? Има. Има милиони од провизии од кинеските автопатишта? Има. Ти имаш 100 евра? Нема. Немаш, па немаш. А има тоа од дивоградбите, рушење на дивоградбите? Има? Има. Има. Епа, премиерот е свесен за сите овие своји успеси, но тој е многу скромен човек и затоа не сака вака јавно да се фали со нив. Што мислите? Без малко јас ги имам слушано сите бомби и јас лично не гледам таму некаков си материјал за фалење, освен, мислам, ногавиците, космос, шамарите. Чекај, Ивона, чекај малце. Прав хуманист никогаш не се фали со своите добри дела. Например, мајка Тереза се фалеше никогаш? Никогаш. Па и нашиот премиер е таков. Еве, јас ке ти кажам сега. Да. Вистина е дека премиерот купил плацеви на водно. Ама, за кого? За себе? Не за себе. Туку тие плацеви се купени за да изгради нови студентски домови за студентите со поглед, за да има тоа најубав поглед од Скопје. Знаеш, да гледа таму од водно горе, добар мирис, ме разбираш? Е, и освен тоа, Мерцедесот, вистина е дека го купил? Тоа е тајно до буџетот на МВР. Ама за кого? И тој е за студентите. Кога ќе бидат преполни автобузите со пензионери, ќе им го дава да се возат со него или за некој видеоклипче, знаете, некој, ако му треба. Може да го искористи. Тоа е па друго. Па ако можеш ли, дали можеш да замислиш ти колку ваучери се за лаптоп, милионските провизии од автопатите? Не можам ништо тоа да замислам, ај мрш. Ивана. Значи, мрш. Мрш. Добро. Ни зад затворени врати премиерот не дојде на испит, мислам на распит. Реши да се појави не оваа среда, туку следниот понеделник, или што би рекле охриѓани, не оваа среда, другиот петок. Значи, утре го немал повторено материјалот за средата. Сакал уште еднаш да ги прочита транскриптите пред испитот или распитот, како и да се вика. Плус, се жалел дека сите добиле скрипти во папка со скратени материјали од СДСМ, само него ќе го испрашувале на целиот материјал. Се чудам зошто. Таков е премиерот, знаете, многу сериозно пристапува кон работите. Велат дека тој неспремен не одел ниту на испит на економскиот факултет во Прилеп. Дури него спреми материјалот за десетка, ич не оди во затвор. Леле, на испит, на распит, де... На распит. Воопшто не балансираш, ке не исправам за програма. Ја не балансирам. Ја. Е, ајде да пробам. Ајде да слушнеме малку музика. Тука не можеме да утнеме. Ја повремено таму улетувам, да видат амбасадориве дека све е окей. После си се качувам кај мене на спрат и си работиме партиски работи. Ама зошто ми ја скративте песната? Што сега? Ете, балансира жената. На едниот спрат ВМРО, на другиот МВРО. Као торта. ВМРО, МВРО. Ајде, ајде. Ајде да видиме што би кажале од СДСМ за оваа торта. МВРО, ВМРО, МВРО. Ке се докаже денеска зошто во извештаите на ОПСЕ ОДХР токму Министерството за внатрешни работи е посебно посочено како пример каде се поклопуваат државата и партијата. Да. Лоша работа. Не чини кога се испреплетуваат, како јазиков, испреплетуваат работите и не се знае каде завршува партијата, а каде почнува државата. Среќа што СДСМ не го применува истиот принцип во министерствата каде согласно договорот од Пржино има министри или заменици. Барам одговорност и оставка од министерот Цветков. СДСМ ќе продолжи да ги штити интересите на граѓаните, на земјоделците. СДСМ? Види ги, дечки, го промениле и логото, и бојата, а и името. Од СДСМ се претвориле во
Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. А сега, драги гледачи, време за интервјуто со Гордана Јанкуловска. Како? За жал, интервјуто со бившата министерка за полиција ќе мора да биде цензурирано заради експлицитен говор на омраза во предходните настапи на госпоѓата Јанкуловска. Да ги сотрем. И во племе бе, Сашо, тие се ефтени индијанци, која гадура од човек. Гадура е. Бибре, дебело. Биот не виде. Индијанци. Копиле. Лигњава. Човечињава за рака се држат, влегуваат и гласаат и патент на уста. СДС, салата ги правиме. После за уши циган по циган ке ги вадиме. А ние продолжуваме со работи кои се надеваме дека ќе бидат објавени. Оваа година наградата Климент Охридски и беше доделена на докторката Аспазија Софијанова, председателката на комисијата која го одби барањето на малата Тамара за лекување во странство. Тогаш како причина за својата одлука, Софијанова ја наведе наредбата од горе. Ајде да погледнеме што е горе за Софијанова. Комисијата со која Софијанова председава ја формира министерот, кој пак е предложен од премиерот и гласан од пратениците во парламентот, кој е па составен од пратеници на партијата на премиерот. Па така, кога Софијанова вели дека не го спасила животот на Тамара заради наредба од горе, дали е ова исто горе кое што во вторникот ја додели наградата? На истата бина, каде ја награди Софијанова, Груевски реши да говори за што друго, ако не за животот, за породот, за децата и мајките. Статистиката покажувала дека отежнувањето на процедурите за абортус и кампањата за трето дете ја завршиле својата работа. 2005 година беше најлошата демографска година во историјата на Македонија. Со најмал фертилитет од само 1,4 деца по жена. Минатата 2014 година имавме 23.674 родени деца со помала фертилна база. Тоа значи дека е зголемен фертилитетот. Тоа значи дека нацијата цвета, многудетни семејства насекаде. Но може и подобро, и секој треба да си ја одигра својата улога. Стапувањето во брак, родителството, семејството и бројот на деца е лична одлука на секој поединец. И тука нема дилеми. Ни треба пожртвованост и љубов, а не погрешни вредности и отогјување. Секој да размисли за егоизмот и хедонизмот. Каде водат егоизмот и хедонизмот? Не, драги мои. Егоизмот и хедонизмот не се причината зошто жените не ќе да раѓаат. Во рекламите на Груевски, породилиштата изгледаат вака. Но во реалноста, во Гевгелиската болница, само пред месец-два, двајца анестезиолози дрвопијани на дежурство убија мајка и нејзиното се уште неродено дете, затоа што прст не гледале пред око и не знаеле да спроведат проста тубизација на пациентката. Нормално, во Македонија може да испиете две пива и на пат на кај дома да ве запре полицијата и да ве казни со 500 евра, но ако сте анестезиолог, можете да испиете литро ракија, да се појавите на работа и да загубите ваша пациентка и притоа да не ја изгубите ниту лекарската дозвола. Но, Гевгелиската случка не е единствениот пример каде е видливо лицемеријето на многодетниот премиер. Еве да ги погледнеме неговите морални сидра во однос на жените и абортусот. Честитам. Абортусот беше успешен. Здраво бебе кое можеше да порасне во прекрасно момче или девојка. Никогаш не се покајавме за нашата одлука. Не двоумите се. Создадете повеќе детно семејство, тоа секогаш е вистински избор. Децата не се раѓаат од субвенции и реклами, туку од љубов, можности и среќни родители. Еве, на пример, како овие.
Не, викат, јас сум едина на мајка, на мајка на татко, не сакам. И другар вика, земи, ја вика, такси ти плечам, барактер ќе ти видам, нема проблем, вика, другар, ај. И му викат, баци, зема ја бегалка, му викат, ја ти плачам такси до гостивар. И овој, ајде да те земам и готово. Не знам, дечки, моје време кумот купуеше шпорети, телевизори, веш машини, некакви големи ствари, а денес гледам дека кумот плаќа такси до дома. Тоа е тој стандард, дечки, тоа е тоа. Тоа беше се за вечерва. Ајде сега сите дома, ја ќе ви платам такси, оке. До гледање, моја Македонио, и остани ми многодетна. Чао. Биди сиромав, направи трето дете, ајде, ајде, зете, не се доста двете, алат една педа, направи си три чеда, време е за беда, време е за беда. Туф, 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 златно сираче, се потресов, еве вени сеја ќе сечам трагедија. Аве, една телевизија асолна беше, една беше, Олека. Малку така по-неутрална е, не. И таа да се застрани. Плюкај на се живо и диво, плюкај бе. Како бе? Деве, вистурија сега кеш и преку ноќ ништо не чини. До сега течеше мед и млеко 15 години, ама сега ништо не чини. Бесплатни бањи? Не чини. Бесплатен превоз? Не чини. Бесплатни лекови? Не чини. Ау, па бесплатен превоз за студенти? Ау, па тоа е маркетиншки трик. Пред избори да ги заведеме младите. Ајде бе, и после немало имало цензура, така? И што чини за вас? Што чини за вас, ај кажи ми? Ој оној, е, знам што чини, оној ван ходите да ве качи на тоа точак од скапани од точак и да ве носи таму да се е у клуб на пратеници. Е тоа чини за вас. Бесплатен превоз за сексуални партнери. Ајде бре. И никој не ми доаѓал. Кој ќе ви дојде на гости? Кој ќе ви дојде на гости? Еве ја ќе ве, сакаш ја да ве спасам? Еве ја ќе ви дам на гости. Ајде. Не, еве колку треба да искеширам, пошто вие само со кеш работите, така? Да. Колку да искеширам, еве ја да бидам гостин. Ајде бе. Колку ја дарче доста? А не, поише, извини. Поише? Па поише. За поише ќе си го прашам дополнителниот. За меникот шминкер морам да го прашам. Имаме вржан потпис, знаеш, многу сме поврзани, као сијамски близнаци сме. А башка и може и вето да ми стаи. Не дај Боже, вето да ми стаи. Како тогаш ја ќе попуњавам дупките у буџетот. Кај те снимате, бебе, прошлата? Ова прошлата, аха. Да. Бе, морав хитно да отидам, знаеш, не ти кажам, морав хитно да отидам у комора на шминкери на Југозападен Балкан. Јас сум таму председател, знаеш, као лидер у регионов за шминка. Знаеш, тоа сакаат да ни направат. Мораме хитно да реагираме. Сакаат преку Америчка комора на шминкери да ни подметнат сега да шминкаме за извори со генетско модифицирани шминки. А ние шминкаме исклучиво само со наши автоктони органски шминки од Македонија. Од кај бе од Македонија? Од Малешевијата? Не. Од кај геоглифот се тамо, од оздола. Од Александар Македонски и од Клеопатра. Од кај да знам од кај се бе? Главно се наши македонски. Не, и башка, ен тоа сега да ни направат упад, него сега ни прат упад и тезга ни зимаде. Тезга, двај ќе дојдеш, ќе се добереш до тезга, сега ќе носат и овакво амерички шминкери да ги обучават и да ги шминкаат политичариве пред избори. Знаеш, мислат дека народов не гледа? Не гледа, мислиш, нема да примети народов кој е шминкан со ГМО, а кој е со автоктони шминки шминкан. И знаеш како ќе пројдат тие? Како? Тие со ГМО, знаеш како ќе пројдат? Као црнци у тунел, е така ќе пројдат. Ај, сега... Никој нема да ги види. Чекај, застани. Кажи ти сега за која партија шмингаш? Јас сум неопределен. Ајде. Евроатлански сум наклонет, али сум критички настроен. Аха. Што мислиш, ние не знаеме ти за која шмингаш? Жити се. Бе, немој. Вие знаете, така? Све знаете вие, бе. Може ја запалам? Не може. Вие све знаете. Ја, бе, глуп. Глуп. Одојам, напуштам водечка порно индустрија од Лос Анджелес. Највеќи порно звезди сум ги шминкал. За еден свршувачки кадар, крупен кадар свршувачки сум взимал по $1000. Еј, со памук, јако ќе фатам памук. Не може бре да ми пуши сега тука доека излагам. Мука си имам. Дојам од тамо, зијам памук,
значи ми завидат со памук, ја исправам крив нос. Фасадирам фаци, фасадирам со кратери на лице и со бубулици ми завидат мене, тамо највеќи светски пластични хирурзи. Доаѓам тука и викам да помогнам ја, демократија малку Македонија, не се снимала ваква емисија. И што? Вие све знаете, така? Вие мене све знаете, вие јадете живи луѓе, а ја цртнат од нива, нели? Тресам зелени. Епа, даме, шминке се ти само, што сакаш прај? Па? Пуши, пуши, запали, запали све ако сакаш. Јегајле. А ти кажам, джабе вие све. Одма у мај, после избори, удара комета од 14 километри у Јужна Америка, настануе потоп, ново ледено доба. Шминкете се после вие.